Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. И добро, кажи ми за, Заев е многу голем во Унгарија, така? Испадна дека е, Многу да. е голем. Тоа не го знаат луѓе, на пример. Па и јас изненаден да ти кажам, и он не знаеше. И он не знаеше? Појма немаше. Како стига, раскажи ми ситуацијава, одиш ти? Ја, министер и ITU, Меѓународна телекомуникациска унија, настан нешто у Будимпешта. Аха, која година? 2019, мислам. 2019. Есента 2019, септември, октомври 2019. И Груевски веќе сместен таму, да, веќе да, си. Да, виш. Тера. Стандард жителство све. Да. И ме возат со кола од аеродром накај хотел, влагаме во Будимпешта, и градилишта, згради се градат, тараби. Да. Гледам на тараби, ама така, случајно, у споминување, пишува Заев на едната. Убаво, големо. Така, испечатено, знаеш, не е со спреј некој пишувал. Така, така, да. Не, ние сме пратили. Да, да, да. Шкртаат него. Идам понатака, пак, пак. Пак Заев. Да. И сконтувам дека ствари се работи за, ај, викам, една локација после друга, трета, некоја градежна компанија голема у Унгарија, која што така се вика. Чека, Заев. Може да го најдеме, пример, да одиме на интернет. Страна, да, да, да. И сега рачунајте, пола Будимпешта е налепена со Заев. Чекај, пола Будимпешта и пишува Заев. Тараби, бе, тараби. Со големи Колку е нас што пишува гранит, бетон, појма, нема се реклама, малце. За фирми, немам појма. Така таму пишува Заев. И слика под кола, викам, застави ме, така и му праќам. И нема јасно. Чекај, шо е, викам, па не знам, ти објасни ми, викам, пошто очигледно имаш ти некој бизнис. Да, да, точно. И што е прво нешто што ти те паѓа на памет, кажи? Што? Онака кога го гледаш тоа. Не, прво не ми се веруваше, ми се скрие на камера, што сега не. Нели ти е прво нешто што ти паѓа на памет, ова Груевски го гледа секој божји ден кога стане и ќе излезе на. Кога се шета, да, да, да. А? Не е баш интересна локација да одбереш да отидеш. Заев. Идеш на полеп, Заев, идеш у ресторан, Заев. Да. Карма, карма. Добро, добро.